Тука сме повторно на целото Робово. Еве, како што можете да видите, тука има луѓе кои што помагаат во гаснењето на пожарот. Тука се екипите од територијалната противпожарна единица Берово, Делчево, Пехчево, околните градови, противпожарните од Словенија, највеќе од Австрија, Бугарија, сите се тука локални граѓани. Сега ќе поразговараме со локален жител да ни каже каква е ситуацијата тука. Моментално е критична состојбата. Го следиме огонот да води кон правец, да не дојде накам селото. Ги контролираме сите ситуации. Ги следиме контролите од словенската пожарникарна. Исто така има од Скопје. Па се надеваме да го спасиме селото, исто така и околината на Малешевијата. Многу ли гори на горе? Моментално овој предел е претежно голем, не може ни да се помисли со некои лопати или со гребули, моментално само вода спасува или некој поголема количина на, моментално на хеликоптери, авиони, ама во моментот тоа го немаме, така да е критична ситуацијата. Можете ли да ни кажете дали пожарот е на кај другите села блиску тука до Робово? Да, имаме уште еден оган таму накај Умлена. Исто така оди на тој правец. Тој веќе го ориентираме да не дојде накај село Робово, веќе е многу блиску. Сигурно накај 200 метра има до селото. Другиот, веќе таму има други контроли кои се грижат за тој предел. Тоа. Добро, добро. Еве, како што можете да видите и да слушнете, се обидуваат да го спасат селото, за да не дојде пожарот до тука. Мислиме дека ќе успеат во тоа, како што добивме информации, селото може да се спаси, но можете да видите таму горе има екипи од секаде, учествуваат во гаснењето на пожарот. Како што рековме и претходно, ветерот претставува најголем проблем. Поддршка од воздух нема. А дали беа од сабајле тука? Па јас сум од 10 часот, моментално ветер постојано има и го носи правецот на кај селото, затоа и го држиме правецот натаму за да го заштитиме колкуту што можеме, некои плевни да не изгорат, куќите, луѓето да не останат без покрив над глава. Хеликоптерите не беа тука, така? Исто така, немаме никаква поддршка со таква опрема, тоа ни моментално државата ни е така. Добро, ви благодарам. Еве, како што можете да видите, распоредени се тука луѓе, направени се окопи за да не дојде огнената стихија до селото, кое е на, можете да видите, на само околу 50 до 100 метри до селото. Ние сме тука, остануваме тука да ве информираме за катастрофалниот пожар кој што моментално е над селото Робово. Друже, на кратко ќе ни кажеш ли нешто? Само да ми кажеш, батка, ситуацијата ке е шо според вас? Лошо. Се изгорело, да спасим бар селото, това другото се не спасува. Помагаме да облечем црева колку можеме. Друго с лопатите не бива, това не се гаси. Има ли по другите села, слушаме од Мачево? Умлена са се јавија, и Умлена е лошо. Над Мачево гори целото и натаму. Лошо е, што ти кажам. Добро, батка, добро. Еве, како што можете да слушнете, ситуацијата и во Умлена, во селото Умлена е алармантна. Тука се присутни и војниците. Како е? Чекаме. Чекате, а? Го чекаме огнот. Има ли шанси да дојде до тука? Друже, не се разбираме, ние сме да помогнеме. Има пожар, ние помагаме овде. Така, така. Колку сте на број тука, колку сте на терен? Има голема бројка. Не знаеме точно, ама има доволно, мислам. Ви благодариме. Продолжуваме ние понатаму, од тука да се види. Мештаните тука во селото Робово изразуваат благодарност до сите кои што учествуваат во гаснењето на пожарот. Изразуваат голема благодарност за интервенцијата од австриската помош која што ни стигна утрово. Еве, можете да видите, сега сме тука. Што се случува, тука има голем број на луѓе. Тука сме на самиот дел каде што гори и ветерот го шири. Кажи им да докара ја тревата на круга да запалим тоа. Ја тука контра. Абе, немој, така не може. Далеко е, далеко е. Ке бе далеко, чичо Ѓоко, ја го. Не бе далеко, ја го, ја. Еве, како што можете да видите, огнот е тука на лице место. Граѓаните се тука, гаснат. Еве го и селото Робово. Да фанеме да го бесиме овај шо е го запалил. Право да го изгориме и него. Кажи, чика, кажи, чика. Кажувам, тоа што го запали да го изгориме, жив да го изгориме тука. Да го знаеме кој е, одма го палиме и него. Погледни што штета се направи. Можете да видите, еве. Не само нашо. Белите дробови на Робово, бе. Тоа се белите дробови. Белите дробови се на Робово, на децата наши, на Големи ли штети има, чика? Големи штети, бе, сине. Тоа е непроценливо нешто. Непроценливо. Илјади, илјади декари, хектари се изгорени. Непроценливо тоа. Имате ли информација на дека оди, на каде Мачево оди ли да? Оди на кај Мачево пожарот. Будинарци. И на кај Будинарци оди, и на кај Умлена, секаде оди, ја. Тоа е запалено километри. Према Умлена беше угасено, сега па оди на отиде. Еве, како што можете да видите, тука сме. Малеш не сме ние, чика. Еве, како што можете да видите, тука сме на самото место. Апокалиптични сцени и глетки. Еве, од другата страна има луѓе и тимови кои што гасат. На сите страни има луѓе, ама нема спас. Тука сме на лице место, тука има голем број на луѓе. Навистина страшно е да се гледа ова. И потешко се дише веќе тука. Огинот, како што велат, иде. Од кај иде огинот? Од тука. Захват тука имаме за вода. Добро. И префрли од таа страна. А тоа е контраогин, прават војската, контраогин. Значи, како што можевме да слушнеме, се прави контраоган тука, на лице место. Видите што се случува. Еве, сега сме тука. А сега се префрла над селото тука. Оди, од таму, од захват. Може ли да се оди на там, чика, нешто тешко се диша на тука? Страшно е, диша се тешко. Стоката е прибирана. Стоката, значи, приберена ли е се? Тука пасе стоката, е. Еве, како што можете да видите, тука сме на лице место, видите што се случува таму. Имаме предупредување да се потргнеме од тука. Опасност има. Се враќаме назад. Алармираат. Еве, видете што се случува. Ќе спаси другата страна, ќе спаси тоа. Ќе се исклучиме. За кратко не може да се дише тука. Мора да се враќаме брзо. Во најскоро време повторно ќе се приклучиме. Видете што се случува. Се одјавуваме сега, ќе се приклучиме повторно.